Сега тирештону прокуратура е кушчета шара што екологу одмазал на шахтој балашта. Акциш баштој јубилеон бонима ураше и прокуратура е фажинде арташа даже бонима. За одјека унамеше мемориала фажуател на шахтој тагар балаше дугаде шталај. Республика и районт прокуратура е хајат на масмагашка. На шан канинс прокуратура е куштима бира аште дарг жако надалка и тох канинс уј.